За наредните 4 години во програмата на ВМРО-ДПМНЕ планирани се 2046 проекти, со неа предвидено отварање на нови 70.000 работни места, зголемување на платата во јавниот сектор за 10,25%, пораст на минималната плата, а ќе се зголемуваат и пензиите, порачаа на денешната завршна пресконференција кандидатите за пратеници на ВМРО-ДПМНЕ од Штип. Во Штип е планирана изградба на четири нови детски градинки, од кои две со капацитет од 220 дечиња и другите две со капацитет од 350 дечиња. Владата на ВМРО-ДПМНЕ ќе ја поддржи конструкцијата на брана на река Отиња. Планирани се средства од 3 милиони денари за подготовка на техничка документација, додека самата изведба на браната ќе чини 160 милиони денари. Тоа е можеби еден од најважните проекти за Штип и со поддршка за него ВМРО-ДПМНЕ докажува дека нашата основна грижа се потребите на граѓаните и реализација на капиталните проекти кои отвараат нови перспективи за градот. Двајцата кандидати за пратеници забележаа дека во изминатите 10 години нивната партија и проекти го препородија истокот, а по повеќе од пет децении се гради автопатот Штип-Скопје. А во првиот квартал на наредната година почнува изградбата на експресните патишта од Штип кон Кочани и од Штип кон Радовиш. И газификацијата е реалност и покрај сите обиди за минимизирање на овој проект. Зад нас се новоотворени работни места, само во Штип од некогашните 10.000 невработени, сегашната стапка на невработеност е околу 2000 лица. Најмала во историјата на градот. Отворени се нови фабрики, намалени се даноците, зголемени се пензиите и платите во јавниот и приватниот сектор. Воведена е минимална плата. Координаторот на Штипскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ, Дејан Ивановски, истакна дека со гласањето на 11 декември ќе се стави крај на двегодишната криза и сценарија која ги прави опозициската СДСМ. Изборната кампања помина во една фер и демократска атмосфера, без инциденти. Покажавме дека Македонија и Штип е зрел и има голем демократски капацитет. Нашата сила сте вие, граѓаните, бидејќи за ВМРО-ДПМНЕ нема поголема сила од народот. Носител на листата во третата изборна единица на ВМРО-ДПМНЕ е Илија Димовски, а кампањата на ВМРО-ДПМНЕ завршува вечерва со мини митинзи низ градовите во Источна Македонија.